Со близу 1 милион евра, општина Кочани целосно ќе го менува уличното осветлување од сегашното класично со штедливо. Еден од поголемите договори во општина Кочани. Договорот е вреден 52 милиона 510 илјади денари. Се однесува за замена на 3125 светилки во централното подрачје на градот Кочани, односно на цела територија на градот Кочани и во Оризари во централното подрачје. Договорот за реконструкција на уличните светилки општината и фирмата Минел Шредер го потпишаа денес. Naš deo posla je proizvodnja i sa lokalnim partnerima. Станува збор за последен збор на технологијата, која освен заштеда на електричната енергија ќе донесе и заштеда во одржувањето. Ukazanom poverenju. Со замената на обичните светилки со штедливи, Кочани ќе стане лидер во регионот во делот на уличното осветлување. Со оваа замена добиваме неколкукратно, значи ја зголемуваме осветленоста, односно интензитетот на светлината на тие одредени места. Според математиката, замената на светилките, сметките за улично осветлување на општината ќе го намалат и до 60 проценти. Досега светилки со лед технологија се поставени на кружниот тек кај полициската станица и на влезот во Подлог кај фабриката Антура.